Благодарам, почитуван подпредседателе, почитуван колега Сали. Не знам дали сте слушнале за господинот Джем Оздемир. Господинот Джем Оздемир е министер за земјоделство во германската влада, инаку од турска националност, по вероисповест муслиман, претходно бил исто така и министер за образование во германската влада, ко-председател е на партијата на Зелените во Германија и по таа основа тој е клучна фигура за тоа дали ќе има Германија влада или нема да има. Сега замислете, во Германија живеат околу 4,5 до 5 милиони турци. Джем Оздемир никогаш нема да го слушнете да зборува за еднонационални теми, да поднесува предлози во буџетот кои што се однесуваат само на турската националност во Германија, да го видите само со турски знамиња, да го видите да има голем карта на Отоманска империја во канцеларија и слично. Па зошто тогаш, колега Сали, не се однесувате вие како Джем Оздемир? Вие поголем турчин ли сте од Джем Оздемир и повеќе ли правата на турците ги застапувате од него? Зошто не се однесувате како тој господин? Нели сте од Европски фронт? Каде ги зимате примерите за Европскиот фронт? Во оние луѓе кои што се веќе дел од Европа или од вашите колеги со кои што заедно го формирате така наречениот Европски фронт? Не знам дали знаете, Европскиот фронт се гледа на релација Берлин, Брисел, Париз. Европскиот фронт не се гледа на релација Мала речица, Врапчисте, Зајас. Таму се гледа како да се однесувате и како да бидете поголем европјанин. Па зошто не се однесувате како овие луѓе? Од кого вие пример земате? Ве молам, да ти биде мерак да гласа за еден таков човек. Во Германија голем број на мои пријатели германци гласаат за него. Како со вашиот начин и со вашата реторика и со вашето однесување еднонационално во собранието очекувате некој македонец утре за гласа за Сали? Како? Никако. Дајте, свестете се малце, коригирајте се во вашиот начин на однесување. И ова ви го кажувам јас како социјалиста, бидејќи немам никаква национална претензија. Никаква. Не ме интересира дали си турчин, албанец, македонец, србин или што и да е друго. Дајте, престанете веќе со еднонационални теми од ова собрание. Више смешно е. И на крајот од денот замислете вие еден европски политичар да штрајкува пред Уставниот суд, што ќе донел Уставниот суд. И овде исклучително само за такви теми зборуваат. А дајте, свестете се, бидете малце коректни. Благодарам. За контрареплика се јави претеникот Сали Мурати. Повелете, имате збор.